промена на лимитна картичка. Изберете опцијата «Картички» во долното мени на апликацијата. Кликнете на картичката на која сакате да го промените лимитот за плаќање или подигнување на готовина. Изберете опцијата «Лимитна картичка». Со оваа опција може да се извршат следниве подесувања. Број на пост плаќања, доколку сакате да го ограничите бројот на плаќање со картичка на пост терминали. Број на АТМ користења, доколку сакате да го промените дневниот број на повлекување на готовина со картичката на банкомати. Изберете подигнување на готовина, доколку сакате да го промените максималниот дневен износ на готовина која би можеле да ја повлечете преку банкомат со вашата картичка. Максималниот износ за подигнување на готовина од банкомат на дневно ниво изнесува 300.000 денари. Секоја промена на лимитна картичка потребно е да ја авторизирате преку Mobile Sign апликацијата. Линк од упатство за активација на Mobile Sign апликацијата е достапен во описот на видеото. Откако ќе се појави пораката на екранот, бараните промени стануваат важечки.